Дали некогаш си се запрашал што најмногу се прави на интернет? Мислам дека ќе погодиш. Да, најмногу се гледаат видеа. Во 2014 импресивни 64% од севкупниот сообраќај отпаѓал на видеосодржините. Во следните три години не очекува вистинска експлозија на видеосодржини, покажува најновата анализа на компанијата Cisco. Според оваа анализа, до 2019 година, онлајн видеосодржините ќе бидат четири петини или 80% од вкупниот интернет сообраќај во светски рамки. Во САД овој процент ќе се искачи и до неверојатни 85%. Проценките се дека до 2019 над половина од жителите на планетата Земја, или околу 3,9 милијарди луѓе, ќе имаат пристап до интернет. Бројот на електронски уреди за сурфање на интернет, компјутери, смартфони, таблети и така натаму, ќе биде три пати поголем од светската популација. До тогаш, околу 66% од интернет сурфањето ќе биде преку мобилни уреди. Токму затоа и респонзивноста на веб сајтовите ќе биде од суштинско значење. Видеосодржина ќе биде најчесто користениот збор на маркетинг професионалците ширум светот. Зошто го тврдам ова? Па погледнете само некои од предвидувањата за видеото. До 2019, 80% од светскиот интернет сообраќај ќе се должи на онлајн видеата. На една просечна индивидуа ќе бидат потребни 5 милиони години да ги изгледа сите видеа кои ќе се прикачуваат за само еден месец. Безжичниот стриминг ќе го поттикне растот, а 4K видеата ќе бидат новиот стандард за публиката. Глобалниот интернет сообраќај ќе достигне 2 зетабајти или 100 трилиони гигабајти. Сообраќајот од мобилни уреди ќе се искачи на цели 66%. Целата статија може да ја прочитате на блогот на нашата веб страна tivius.mk.